Никој нема право да ги прашува граѓаните за кого гласале, ниту пак тие имаат обврска да кажат за кого гласале. Изборните притисоци и злоупотреби се кривишни дела и треба да бидат пријавени како и сите други кривишни дела. Ги охрабруваме сите граѓани да искористат бесплатната SOS телефонска линија и да пријават било какви повреди на гласачкото право, како на пример заплашувања, притисоци, уцени или подкуп. Линијата е достапна на телефонскиот број 0800-88-888 и ќе биде во функција секој работен ден од 9 до 21 часот. Тајноста на личните податоци на граѓаните кои ќе пријават злоупотреби е гарантирана. Со цел да помогнеме во одржувањето на кредибилни, фер и слободни избори, преку оваа наша акција ќе спроведеме мониторинг на изборната кампања на политичките партии и на злоупотребата на јавните ресурси пред и за време на кампањата. Ќе ги следиме вработувањата, буџетските плаќања и користењето на други државни ресурси за партиски цели во текот на кампањата. Ќе го следиме финансирањето на политичките партии и изборната кампања во медиумите. Ќе ги следиме и содржините и поставеноста на информативната програма на Македонската радиотелевизија од аспект на функција на јавен сервис. Сите информации за акцијата можете да ги најдете на веб страницата nijeodlochuvame.mk, каде редовно ќе ги објавуваме аудио, видео и печатените материјали на кампањата на македонски и на албански јазик. Како и најавите за локални акции и за караванот кој ќе го спроведеме со овој шарен камион. Ги потикнуваме граѓаните да гласаат на 11 декември, затоа што бараме промени, можеме подобро и ние одлучуваме.